Кут Мирчаацев од Прилеп веќе 75 години е најголемиот културен амбасадор на градот под Марковите кули. Како во Македонија, така и низ целиот свет. Друштвото е формирано во далечната 1947 година на иницијатива на работниците од Прилепскиот рутински комбинат. Но потоа, кон него, можеле да се приклучуваат и луѓе кои што не работат во комбинатот. Годинава, овој значаен јубилеј, ќе се одбележи на малку поинаков начин, отколку досега. На 9 септември ќе биде изложбата на фотографии и видеа. На таа изложба ќе бидат изложени доста фотографии, како црно-бели, така и во боја, од практично од основањето па до денес. И еден краток видео запис, каде има монтирано доста видеоснимки од игрорци, игрорки, инструменти, пејачи кои што биле членови на дружењето. На 10 септември, во сабота, од 19:30 часот, започнува оној главен настан, јубилејниот концерт. Младите кои што сега се дел од ова друштво, велат дека нивна особена гордост представува тоа што македонската култура и фолклор ја презентираат низ целиот свет. Можам да кажам дека во периодот и кога јас започнав да идам во друштвото, беше популарно меѓу сите деца на наша возраст да одиме на игрорна. Така почнав и јас заедно со децата од мојата улица, колективно дојдовме тука сите и се запишавме. Треба да ни биде чест и привилегија да ја представуваме македонската традиција во нашата држава и надвор од неа. Идам веќе 10 години и се запишав ете така ме тераја од дома и после се вроди љубов во фолклоро. Да се носи македонската народна носија, ние е чест да ја носиме таа носија и да сепак се поколение од поколение и сега тоа настапуваме. И треба да оцениме што се нашите предци го створиле и треба да го негуваме и чуваме тоа нешто. Токму овие млади, чиј ентузијазам и желба да го зачуваат македонскиот фолклор се огромни, се најголемата надеж дека нашата традиција нема да згасне и дека таа и понатаму ќе биде презентирана низ светот. За Сител Дарко Штарговски.